Од Сдруженијето за туризам и угостителство при Стопанската комора се незадоволни што на веб страниците на надлежните министерства нема свежи информации за влез на странските туристи во земјава во услови на пандемија. Така ги губиме туристите и оваа сезона, реагираат тие. Министерството за надворешни имаше рестрикции на движење предходно. Нема сајт на англиски јазик, замислете, значи има албански, македонски, не постои информација на англиски јазик. И како ние да им објасниме на гостите, не се работи само за туристи, се работи за бизнис. Министерство за здравство, најодговорното министерство за овие податоци, нема на англиски сајт, има еден сајт кој е коронавирус, кој до 20 мај 2020 се информациите таму на англиски јазик. Отсуството на подршка значи слабење на позициите на Македонија на традиционалните пазари. Регионалните не се зајакнуваат, а за нови и не можеме да размислуваме, потенцираа од Стопанската комора. Не постојат чартери, нема автобуси во доволен број и нема доволно организирани патувања кон дестинацијата. Ова создава впечаток дека туризмот не е препознаен како сектор во економската политика на државата. Неизвестно е доаѓањето на традиционалните гости од Холандија, а присуството на гостите од Полска е заслуга на приватниот сектор. Од Стопанската комора го повторија барањето за бесплатни паркинзи и стојалишта за странските автобуси кои би биле обележани. Грција, Турција, Бугарија и Египет се традиционални дестинации на кои и ова лето најмногу ќе бидат присутни нашите граѓани. Цените во однос на минатата годинава се благо зголемени, но пониски во однос на 2019 година. А во домашните туристички центри цените се пониски, но во хотелите каде нема доволно туристи, сместувањето и услугите чинат поскапо.